Kako možem da prijavim lažan profil na Instagram? Доколку некој креира лажен профил на социјалната мрежа Instagram со ваши лични податоци, потребно е да го пријавите на нивната веб страница, следејќи ги чекорите кои што ги имаат назначено за пријава на лажен профил. Понатаму ќе ве контактира администратор од Instagram на имейл адресата која што сте оставиле и ќе ви извести за понатамошните чекори или мерки. Доколку не ви одговорат, тогаш можете да известите Агенцијата за заштита на личните податоци на нашата имейл адреса. Ние ќе го контактираме административниот тим на Instagram за вашиот лажен профил и истиот ќе биде отстранен, откако тие со постапка ќе утврдат дека тоа на вистина се случило.